Со полагање цвеќе на споменикот на револуцијата на Исарот од страна на градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов и претставници од општествено-политичкиот живот на градот, како и од Армијата на Република Македонија, завршија активностите за одбележување на 81 годишнината од денот на ослободувањето на Штип. За овој значаен ден од историјата на градот, пред присутните денеска зборуваше претседателот на Советот на општина Штип, Весна Карагунова Кожинкова. 81 година од денот кога стравот беше заменет со радост, кога тишината на војната беше заменета со ѕвонливиот глас на слободата. Штипјани тогаш, како и многу пати низ вековите, покажаа дека слободата не се подарува. Таа се освојува со срце, со жртва и со идеал. На овој свечен ден сме овде, тука, на Исарот, препознатливиот символ на нашиот град, тврдината која плете легенди за луѓето и настаните од овие простори, за да ја одбележиме годишницата на неговото ослободување. Во чест на сите оние што го дадоа својот живот за слободата, денес се поклонуваме со благодарност и гордост. Нека нивната жртва стане наш патоказ, а нивниот пример дека градот се сака со дела. Нека им е вечна слава. Нека ни е честит 8 ноември. Му посакуваме години на растеж и напредок на нашиот град. Да живее Штип, да живее Република Македонија.